Добар ден, мои кумановци, кумановки, другари и другарки. Добар ден, мои социјалдемократи. Нека ни е честит овој ден, 11 октомври, денот на Народното востание. Симболот на борбата против фашизмот и нацизмот. Ми претставува огромна чест да се обратам пред вас. Посебно е чувството што ве гледам во ваков голем број. Масовни, насмеани и горди на сѐ што постигнавме досега, обединети околу социјалдемократската идеја. Им посакувам добре дојде на претседателот на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија и премиер Димитар Ковачевски. На генералниот секретар на СДСМ Миле Зечевиќ. Најдобриот министер за внатрешни работи и нашиот кумановец Оливер Спасовски. Потпретседателите Бисера Костадиновска Стојчевска и Стефан Богоев. Организациониот секретар Митко Трајчулевски, министри во Собранието, пратеници, членови на раководството, нашите коалициони партнери и на сите наши членови и симпатизери, и секако на почитувачите на нашата историја. Пред 82 години, знајни и незнајни борци со визија за слободна, независна и просперитетна Македонија во Куманово и Прилеп ја почнаа народно-ослободителната борба. Во тие тешки времиња, македонците ја одбраа страната на слободата, рамо до рамо со сите народи, кои храбро му застанаа на патот на фашизмот како најголема закана на човештвото. 11 октомври е ден на македонската историја, кој не само што е символ на македонската борба за слобода, туку и ден кога е поставен еден од темелите на македонската државност. На овој ден им даваме почит на сите учесници на антифашистичкото и народно-ослободителното востание. Овој историски чин докажува дека на ова тло живее народ со долга и богата историја, со демократска свест и одговорност за нови успеси околу сопственото битисување. Македонскиот народ успеа да се избори за својата слобода, а подоцна и за својата држава, која сите ние заедно мора да ја чуваме. Со сите сили да продолжиме да работиме на зачувување на македонската државност, територијалниот интегритет и суверенитет, како и на можноста да се вклучиме во трендот на целосните европски интеграции и економски просперитет. А тоа ќе го направиме сите заедно. Почитуван премиер, наш драг кумановец, знајте дека Куманово и кумановци веруваат во вас и убедени сме дека сите заедно, заедно со вас, Куманово ќе продолжи да биде бастион на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија. Куманово е град со слободарски дух. Овој град е символ на мир, толеранција, соживот, но и на борбеност, непокор и носител на промени. Куманово секогаш знае да ја процени вистинската страна на историјата, но секогаш и да застане зад неа. Така било, така и ќе биде. 30-годишниот бастион секогаш беше на страната на социјалдемократијата. Успешно паркосевме на режимот и силно, храбро и без страв бевме први во борбата за промени, која кулминираше со историската победа, и тоа под паролата „За живот во Македонија“. Така и бидна. Донесовме слобода, човекови права, еднаквост, слободни институции и социјална правда. СДСМ и Куманово буквално се синоними. Куманово низ годините стана символ на социјалдемократијата и тоа СДСМ никогаш нема да го заборави. СДСМ секогаш ќе биде тука за Куманово и кумановци. И затоа не е воопшто чудно дека се вложува како никогаш досега во Куманово. Скоро секој проект во нашиот град целосно или делумно е финансиран од оваа влада. Нашите граѓани треба да бидат спокојни и да знаат дека нема да дозволиме неспособноста на општината да го отежни животот и секојдневието на Куманово. Владата, предводена од СДСМ, во Куманово вложува во реконструкција на улици, водоводна и канализациона мрежа, реконструкција на училишта и спортски сали. Реконструирана е целата патна инфраструктура околу Куманово, а некои патишта и мостови се реконструираат за прв пат после 30 или 40 години. Затоа и СДСМ секогаш победувала во Куманово. Затоа и воопшто не се поставува прашањето кој ќе победи на следните претседателски и парламентарни избори. СДСМ ќе ја предводи идната влада и ќе продолжи да го трасира патот до конечно полноправно членство на Македонија во Европската Унија. Ќе ја продолжиме борбата за достигнување на европските вредности и стандарди и ќе стоиме рамо до рамо со сите наши пријатели од Европската Унија, горди на нашите успеси и постигнувања. Почитувани мои сограѓани, знајте дека верувам во вас. Верувам во вашата сила и желба за победа. Верувам во вашата социјалдемократска мисла. Ви ветувам дека ќе бидам секогаш тука за вас, како прв меѓу еднаквите ќе бидам предводник во нашите нови победи и успеси. Сите заедно, сплотени и обединети, ќе успееме да оствариме голема победа во следната година и да бидеме гарант за европскиот пат на нашата држава. Сите заедно ќе ги поразиме сите наши противници на следниве избори. Ќе ги поразиме силно, така што нема да им текне да излезат на избори повеќе во бастионот во Куманово. А на локалните избори веќе ќе докажеме дека ова не е нивно Куманово, туку дека Куманово е бастион на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија. Мои социјалдемократи, ве уверувам дека нашата сила е во нашата сплотеност и заедништво. Се додека сме обединети околу социјалдемократската идеја, ќе бидеме на вистинскиот пат и граѓаните тоа секогаш ќе го препознаваат. Драги мои, ви го честитам овој ден и ви посакувам здравје и берекет. Нека овој традиционален настан биде еден од многуте во кој ќе ја покажеме нашата сплотеност. Честит празник, мое Куманово, честит празник, другари и другарки. Да славиме сите заедно на наредните избори. Да живее Куманово, да живее Социјалдемократскиот сојуз на Македонија.